47-те ромски семејства во типската населба Миријанина црква ќе се вселат по Нова година. Од информациите кои што ги имаме од страна на операторот, се очекува следните недели да бидат поставени. Штом ќе бидат поставени, според временските прилики, некаде на почетокот на 2025 ќе бидат доделени на корисниците. Во меѓувреме, типските куќи се изработени, а каде ќе се постават, активно се работи. Согласно предвидената динамика, очекувам во наредните недели истите објекти да бидат поставени, а веднаш потоа да бидат доделени на семејствата кои што се евидентирани како лица без сопствен дом. Првично беа предвидени 40, но бројката се зголеми за уште седум типски куќи за исто толку семејства. Паралелно на ова се работи исто така и на дислокација на седум објекти на стамбен простор на трасата на булеварот Партизанска и за овие седум објекти се планирани седум типски куќи кои што исто така се предвидени да бидат позиционирани до овие 40-тина кои што се поставуваат во овој момент и со тоа практично да овозможиме булеварот Партизанска да додаде вредност во нашиот град, да го урбанизира целиот тој потек и да можат сите парцели наоколу да бидат соодветно уредени, дел за зона за домување, дел за зона за комерцијални намени и со тоа да имаме еден преубав потек кој што во минатото беше руиниран и запоставен. Севкупната вредност на овој проект изнесува околу 700.000 евра, пари обезбедени од европските фондови и дел од општинскиот буџет.